Во согласност со програмата за работа за 2019 година на општина Македонска Каменица, продолжуваат градежните активности поврзани со уредувањето на кејот на Каменичка река. Интензивно се работи на регулација на речното корито, уредување на каскаден праг и доизградба на мрежата од фекална канализација, со што ќе се овозможи понатамошно доуредување на овој простор. Исто така, во изминативе денови од страна на јавното претпријатие Камена река е извршено повторно поврзување на прекинатата мрежа од главниот колектор на западната страна од градот. Во тек е избор на најдобро идејно решение за уредување на парк во близината на кејот од Каменичка река, со што овој дел на градот ќе добие сосема нов урбан лик и секако ќе биде место кое граѓаните ќе го користат за прошетки, разонода и спортски активности. Информираат од општина Македонска Каменица. Договорот за услуги склучен во 2018 година опфаќа изградба на регулационен дел во должина од 125 метри и каскаден праг на Каменичка река, а вредноста на овој проект е 5,6 милиони денари.